Ако порано соработката помеѓу универзитетите и компаниите беше символична, денес во недостиг на работна рака, фирмите максимално ја засилуваат таа врска, во обид да дојдат до што е можно повеќе квалификуван кадар и да го задржат да не се исели надвор од Македонија. Во оваа насока на Економскиот факултет во Прилеп се отвори Центар за предприемништво и креативност. Се зборува за увоз на работна сила. Во една таква ситуација се смена улогата на бизнисот. Бизнисот сега тропа на врата на универзитетите да влези, да работи со нашите студенти, кога ќе излезат да имаат и практични вештини и ова му дава суштинска додадена вредност, бидејќи сега имаме реална потреба на бизнисот за квалитетен високо образован кадар. Проектот за Центарот за предприемништво го спроведува Сдруженијето за истражување и анализи ЗМАИ. Во вакви простори многу лесно младите ќе најдат начин да развиваат идеи, да го поддржуваат и да го развиваат својот предприемнички дух, меѓутоа и да учат многу повеќе за новите технологии, како што се циркуларната економија и биотехнологијата и како тие можат да им понудат можности за развој. И младите сметаат дека овој центар ќе помогне за поголема соработка помеѓу нив и бизнис секторот за да се стопира иселувањето. Бидејќи ние имаме професионален кадар кој излегува тука на нашиот факултет и сметам дека ние би им биле голема бенефиција на самите фирми со нашите вештини и нивното поттикнување се со цел полесно вработување. Има многу интереси од страна на фирмите кои што бараат наши студенти, значи одржуваат постојано обуки, одржуваат постојано презентации во однос на што тие го работат и бараат наши студенти, меѓутоа би било добро во некој ваква околина, ваков простор да се извршува истото. Министерот за локална самоуправа Ристо Пенов истакна дека предприемништвото било кариката која што недостасува во македонското општество и токму затоа требало максимално да се развива. Не да држи семинари на потенцијални предприемачи, туку да го внесува духот во средни училишта, во уште пониски образовни оделенија, затоа што тоа е тоа заради што сме ние во оваква ситуација. Центарот е дел од проектот Бисиркулар, подобрување на вработеноста преку предприемништвото и циркуларната економија, кое што е финансирано од ДИПА програмата за прекугранична соработка на Европската унија.